Видикот од птичја перспектива на копно и морски пејсажи може да понуди редок поглед на некои од најоддалечените области на земјата, кои не доближуваат до дивиот свет и ни даваат различни погледи на некои од најпознатите места во светот. Овие впечатливи фотографии беа само неколку од тие кои победија на неодамнешниот натпревар за видео и фотографирање со дрон, што го организираа DJI, водечка компанија за дронови, и SkyPixel, една од најпопуларните онлайн платформи во светот за воздушни фотографии и видеографии. Овие платформи привлекоа повеќе од 65.000 пријавени фотографии од сите страни на светот. Натпреварот беше создаден за да ги помести границите на она што може да го сними видеографирањето и фотографијата со дрон. Дроновите како уметнички медиуми во голема мера еволуираа во текот на изминатите неколку години. It went from just, you know, niche drone Од љубители на беспилотни летала, сега гледаме луѓе кои се занимаваат со фотографија како хоби, професионални филмаџии и луѓе кои се одлични во технологијата, користејќи ја иновативната технологија на беспилотни летала и ја применуваат на нови начини. Еден од тие луѓе е Дейвид Залка, професионален видеограф и пилот на дрон, кој беше еден од победничките натпреварувачи. Тој снимил снимки од планината Доломит во Италија со беспилотно летало наречено Поглед од дрон во прво лице, кој може да лета со поголема брзина и има поголем опсег на движење за разлика од обичните дронови. If you fly an FPV drone, Ако летате со дрон од прво лице, ставате очила и имате рачна контрола над сѐ. Може да лета на слободен стил, може да лета во секоја насока. Тешкиот дел е што имате само 3 минути со една батерија за да го снимите прекрасното изгреј сонце, зајди сонце, планините. И тогаш треба да слетате, да ја смените батеријата и повторно да летате. Позиционирани од вистинскиот агол, беспилотните летала исто така можат да го трансформираат обичното во извонредно. Сликата на две жени кои собираат лилјани во езерце во Виетнам создава илузија на цветен дезен во водата. А фотографијата на активна лава која тече по страната на вулкан во Исланд создава изразит облик на гуштер. I think drones have revolutionized Мислам дека дроновите направија револуција во фотографирањето и видеото и ќе видиме дека сѐ повеќе и повеќе луѓе, почетници и професионалци, што користат дронови како дел од нивниот редовен креативен процес. Благодарение на технологијата на беспилотни летала, луѓето ширум светот можат да видат слики што веројатно никогаш нема да ги видат во својот живот.